Општина Штип и оваа година финансиски ќе ги поддржи спортските клубови, спортските здруженија, спортските институции и манифестации. Финансиските средства за оваа намена годинава се зголемени за 3 милиони динари, односно од 15 милиони колку што беа минатата година, на 18 милиони динари колку што се определени за годинава. Јавниот повик е објавен денеска, а сите заинтересирани може да се пријавуваат до 29 јануари. Општина Штип денес распиша јавен повик за доделување на материјална поддршка на спортските клубови, спортските здруженија и спортските институции кои вршат јавен интерес во областа на спортот во општина Штип. Исто така ги повикуваме и здруженијата кои што одржуваат манифестации на територијата на општина Штип да се пријават на огласот. Огласот ќе биде активен од денес, 23 јануари, и ќе завршува на 30 јануари. Сите клубови веќе има доволно искуство за кои се се документи потребни за да бидат пријавени на огласот, истиот ќе се доставува до архивата на општина Штип и за сите подетални информации, доколку има нејасноти, истиот ќе биде објавен и на медиумите и на веб страната на општина Штип и ќе може да се обратат до телото за поддршка на советот за да може да добијат подетални информации. Минатата година бројот на апликанти бил зголемен за десетина, а комисијата годинава очекува уште поголем интерес од страна на спортските клубови, здруженија и институции. Постапката за доделување на оваа материјална помош ја спроведува Комисијата за доделување материјална помош на спортски клубови, спортски здруженија, спортски институции и поддршка на спортски манифестации, согласно со одредбите на правилникот. Минатогодишните огласи кажуваат дека има постојан прогрес, односно зголемување на бројот на апликантите кои што се јавуваат на огласот. Првата година се пријавија 34, минатата година 45 спортски клубови, спортски здруженија, некои беа и за манифестации. Се надам дека и оваа година интересот ќе биде исто така зголемен, затоа што ние преку Комисијата за спорт сакаме на транспарентен начин да ги доделиме материјалните средства кои се од буџетот на општина Штип. Инаку, денеска се одржа и вториот состанок на комисијата која одлучува за наградите од манифестацијата Спортист на град Штип за 2023 година, а која ќе се одржи на 30 овој месец.